Како десер за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите коцки со афион и два вида чоколада. Почнуваме со подготовка на пандишпаните со афион. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад, а жолчките ги ставаме во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако ќе се растопи и белките ќе добијат потребната цврстина, го исклучуваме миксерот. Го додаваме афионот. И брашното го додаваме во садот. Потоа го додаваме прашокот за печиво. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во два тркалезни калапа број 26 обложени со хартија. Калапите ги ставаме во рерна, печеме 20 минути на температура од 180 степени. Почнуваме со подготовка на жолтиот пандишпан. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад, жолчките ги додаваме во садот со преостанатите 6 жолчки од пандишпанот со афион. Потоа со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Го додаваме брашното. И прашокот за печиво го додаваме во садот. Потоа го додаваме маслото за јадење. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. И оваа смеса нанесуваме во тркалезна тава за печење број 26 обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна, печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган наливаме 350 мл млеко, го додаваме шеќерот. Во мензурата со преостанатото млеко ги додаваме 9 жолчки. И брашното го додаваме во мензурата. Потоа го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со жица за матење. Размешаната смеса ја додаваме во зовриеното млеко. Откако кремот ќе добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Белата чоколада ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето, мешаме со жицата. Откако чоколадата ќе се растопи, оставаме кремот да се излади. Тавата и калапите со испечените пандишпани ги вадиме од рерна. Продолжуваме со подготовка на филот. Во тенџере го ставаме желатинот, налеваме 300 мл вода. Мешаме и оставаме желатинот да набабри. Во сад за матење ставаме сладката павлака. Матиме со миксер додека не ја добие потребната цврстина. Потоа со миксерот го матиме изладениот крем. Ја додавам изматената павлака. Матиме додека смесата не се соедини. Тенџерето со набабрениот желатин го ставаме на оган, мешаме со лажица. Откако ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган, оставаме желатинот да се подизлади. Го додаваме во тенџерето со подготвената смеса. Повторно матиме со миксерот додека филот не се соедини. Првиот изладен пандишпан со афион го вадиме од калапот и отстрануваме хартијата. Потоа го ставаме во калапот. Го премачкуваме со фил. Од тавата го вадиме жолтиот пандишпан и отстрануваме хартијата, го ставаме во калапот. Премачкуваме со фил. И вториот пандишпан со афион го ставаме во калапот и премачкуваме со преостанатиот фил. Со кафена лажица врз филот нарасуваме рендена чоколада. Изладениот колач го сечеме на коцки. На чинија за сервирање ставаме 2 коцки со афион. Декорираме со стапчиња цимет и цвет од кругови портокал. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа.
S ovoj desert vi predlagame da se napijete kvalitetno suvo belo vino od sortata na grozje Chardonnay s aroma na ovošje i sladnikav vkus. Se služi na temperatura od 10 do 12 stepeni. Na kraj napijte se filđan toplo i vkusno makedonsko crno kafe. Na zdravlje!